Добро вечер и добро ни дојдовте во уште едно издание на емисијата Тунел. Нема поголема среќа, благослов, радост во домот се разбира и семејството кога на свет ќе донесете нов живот. Поголема, верувам, тага, болка, скршеност, неверица нема од тоа кога во истиот можеби тој момент или токму тогаш ќе го изгубите тој живот. За жал кај нас за смртноста на новороденчињата е навистина едно високо ниво или бројките се фрапантни. Медицината и социјалните работници имаат своји објаснувања токму на оваа тема и проблематика. Луѓето кои лично го доживуваат ова, низ своите животни приказни, пак веруваат и во нешто друго или во таа болка, скршеност и неверица често знаат и да поверуваат во одредени заговори. Токму на оваа тема за смртноста кај нас кај новороденчињата, како истата можеби болка да се преживее и зошто имаме таа толкова висока бројка во вечерашното издание со вечерашните гости. Ќе ги поканам Ивана и Гоце Трајковски од Неготино. Добро вечер и добро ни дојдовте. Ви благодарам за вечерашното присуство. Ивана, повелете. Добро вечер, Гоце. Повелете. Пријатно во студиото. Супер. За жал, вие низ вашата животна приказна или што се вели народски на своја кожа ја доживеавте токму таа болка да веднаш по раѓањето се соочите со една ваква голема загуба. За приказната и за што се случуваше пред отприлика 3 години, ќе ми кажете вие. Како што самата кажа, значи најголема среќа е да имаш дете, а поголема тага од тоа да го изгубиш веднаш по моментот кога ќе се роди, нема. Кај на случајот беше во 2009 во септември месец се роди машко дете, здраво барем тогаш така беше. И за една недела детето почина. Нас, како и секој родител, тоа ни остави некако страшни последици. Сомнежи, се уште не ми е јасно како можеше да се случи тоа. Вие се породивте во Неготино? Во Кавадарци. Во Кавадарци. Мислам дека рековте бебето се родило здраво, право, со поприлично 3 кг 880 грама, со сите оценки десетки, со педијатар породено. Веднаш по породувањето ви беше посочено дека вие во текот на бременоста, веќе тргнеме од таму, вие додека бевте бремена немаше никакви индикации дека нешто не е во ред со вашата бременост. Ги правевте редовно сите контроли, се беше во ред. Тоа беше ваше прво дете? Да. Прва бременост? Да. И откако се роди 24 часа после раѓањето, и дојде педијатар вечерта и ми кажа дека детето има слабо отчукување на срцето, дека толку тивко му отчука, што не може да го слушне дека воопшто чука срцето и дека мора да се прати во Скопје во инфективна. Детето тука било примено во интензивна. За жал мене не ми дозволија да одам со детето. Ми рекоа дека таму кај што ќе биде не смее да оде ни родител, дека освен лекарот друг никој нема пристап таму. Што сега знам дека не е така, дека јас како мајка имам право да бидам со моето дете, каде и да е. Добивте веднаш објаснување за тоа зашто се работи и што е проблемот? Па, во Скопје го однесувме во петокот, во сабота, сабота мисля беше недела не работеа, во понеделник ни кажаа дека има аорта. Неразвиена аорта. И една недела после тоа почина. Така не ја. Во меѓувреме во таа недела добивавте информации што се случува? Преку еден ден оде во Скопје, обавезно. Таа е сликата, тоа е тешко. Тоа ме тешко, не знам како да се искажам. Тој податок да ти кажеш дека детето ти е умрето, тоа е страшно. Тоа што е најстрашно нас не ни кажа. Како не ви кажа? Па, детето починало во 3 сабајле. Јас се јавам 2 саат поручник. Се јавам да прашам информации за како е. Секој ден се јавав, преку една ден одев, една се јавав. И се смени слушалката. Друг глас. Па и трет. Сидам, што е работа? Вика, детето, вика, нели ви кажа дека е починало? Не ни кажа никој. Починато е, вика, во 3 часа сабајле. Јас имам во никој да не те извести. Тоа е
болка страшно преку телефон ти кажува детството ти умре. Ти да се јавиш, таа е. Вика има пратено документи по брза пошта, дека известувањето кадето е починато. Од брза пошта не се дори вечерта во 6:30 вечерта. 18 час. Ви дојдете веднаш за Скопје? Утре ден. Дојдов. Баре го детето таму, ваму. Малце. Каква дијагноза изгубен. добивте? Аорта. Неразвиена аорта. Дека тоа е проблемот за... И е уште една грешка стабилување на за смртноста. во кавадарците. Испратили документи дека детето има Ивана е... Бременноста е успешно близначка, водена успешно близначка бременност. А не близначка бременност. Значи текот на бременноста беше тоа и гинекологот може да го потврди дека беше само едно дете. Снимки ги чуваме. Од ехо сите снимки дека е едно дете. Овде добили информација во Скопје на клинички дека успешно водена близначка бременност е вашата. Да. И мене која ми кажа дека дете треба да го пратат во Скопје само на обичен преглед, демек се сомневат во нешто, ми кажа дека на детето му чука многу слабо срцето што не можам да го слушнам. После кога ми дадија извештај од интензивна, ми кажа дека детето имало многу гласно срцебиење, нешто така, дека премногу брзо му чукало срцето. Добро, тоа е. Некако не ми се совпаѓаа работите што тука ми ги кажувај што ми ги кажаа на крајот, од кога почина. Побаравте да си го видите детето, побаравте да... Тога си нокдаун. Изгубен човек, не знаеш кај одиш. Тоа е. Не знам како да кажам. Изгубен си. Тогаш не сега да се знаеш што да правиш, ама тогаш си тотално. Кои може би први мисли, односно ете наплив на прашања на без кој кај вас веројатно во тоа и се јавува покрај тоа чувство на скршеност и болка и немање можеби во моментот, нели, што би се рекло здрав разум, да сега тука размислувате трезвено што треба и каде да се обратам и да прашам и слично во таа болка, но што ви се јави како еве можеби и недоверба дека тоа токму си има случајно со моето дете, нели, се роди здраво, право, големко, успешно водена бременност и така натаму, од каде сега ова како случување? Значи, точно 2 недели пред јас да се породам, исто мојата сестра се породи во 6 месец од бременност. И кај неа детето одма по пораѓајот, нели, одма почина. И неа ја прашаа дали ти сакаш да си го земеш детето. Он изјави дека не сакам, ми рекол потпиши дека не сакаш да го земиш, да остане тука, нели како. А мене никој не ме праша дали јас сакам да си го земам тоа дете. Никој не да ми рече мајка детето ти е мртво, дојди види го да видиш дека стварно е така ли, сакаш ли да си го земиш, ништо. Вие имавте контакт со бебето веднаш по родувањето? Да. Значи 24 часа бебето беше со мене, од тогаш јас повеќе не го видов. Јас останав во болница во Кавадарци и не ми дозволија да одам со бебето. Јас побарав. Лично јас инсистирав, сакав со брзата помош која беше однесена, сакав и јас да одам. Мене ми рекоа мајка нема пристап никој таму освен лекар. Значи не смееш да одиш. Бев ставена на другиот крај од ходникот, сама во собата, изолиран, демек да не гледаш другите родители со деца, другите мајки да не тагуваш, ама мене ми беше уште потешко. Колку пати што да знам да бев дома, че одев со него да го видам детето. Инзистиравте, побаравте да пуштат да одите со детето, да бидете со детето? Јас побарав, не ми дозволи вечерта. Демек сум скршена од болка, од не знам што правам во моментот, дека ми е тешко и дека не сум способна да одам таму во моментот. Побаравте потоа веднаш? Сакав само одговори да си одам, не ми дозволени да си одам од болницата. Значи 3-4 дена бев таму во болницата. На крајот јас по своја желба сама се забина. Без отпусна листа? Без отпусна листа, не земав никаква отпусна листа, не сакав веќе да останам таму. Од кого прво побаравте одговори за состојбата здравствена на вашето бебе? Побаравте некој да ви даде отчет за тоа што се случувало? Побаравте? Бев киматичниот. Ки гинекологот правен. Ви даде објаснување? Уредно, редовно водена бременност дека се е во ред? Ми рече, да. Јас вика тврдам, според целата документација што имам, јас тврдам дека бременноста беше водена во ред, дека се беше со детето во ред во текот на бременноста. Сега тоа, колку што имам консултирано со доктори, аорта може да е срцева мана, детето да се роди здраво и право, а после да се појават проблемите. После да се појават проблеми.
склоп на овој разговор за да може да бидеме покомплетни, што се вели, со повеќе информации да можеме да располагаме. Мислам дека е вистинско време да ја поканиме доктор Аспазија Софијанова, која ќе ни се придружи на оваа тема за смртност кај новороденчиња и да одговориме на дел од оние. Добро вечер и добро ни дојдовте. Ова ние емотивно малку го преживеавме во овој момент сето ова, но како би и поинаку, нели, една ваква животна ситуација која е немила. За секој не би сакале никогаш да се случи, но за жал се случува. И јас во најавата напоменав дека сме и за жал некакви лидери по бројност на смртност кај новороденчиња овде кај нас. Низ годиниве наназад. Зошто е тоа така, докторка? Прво, се ве поздравувам, ја поздравувам оваа емисија, бидејќи покренуваме тема на која можеби еве се наоѓам најповикана да дадам и одговор околу сето ова. Ја изразувам уште една сочувството со родителите. Очигледно тоа се случило баш на мојот оддел, односно на нашата клиника. И веќе го враќам филмот најназад, овде веќе има поминато негде 4 години од кога се случило овој немил настан и сега можеме околу оваа дискусија да направиме неколку резимеа. Што се случувало пренатално, значи додека била мајката бремена, која водел бременоста, значи да видиме пренатално како оделе работите. Гинекологот матичен што ја водел, колку вистински видел дека најверојатно и веќе јас знам дека се работи за вродена срцева мана која можда и можела да се види во текот на бременоста. Тоа е едниот аспект. Вториот аспект е самото раѓање. Верувам дека тие деца и знам, обично кога имаат такви критични, да речеме, како што беше и случајот коарктација на орта, имаат нормална тежина при раѓање и знаат да покажат нормално плач, убав плач и да ги оцениме одлично и да кажеме дека е се во ред. Така и најверојатно се случило во Кавадаричката болница со оглед на тоа дека пренатално не е видено ништо. Овие деца обично што имаат вродени срцеви мани веднаш покажуваат одредени проблеми, како што предпоставувам дека педијатрот во болницата во Кавадарци и приметил дека нешто со срцето се случува. Какво е објаснувањето кое е дадено на родителите е друго прашање. Дали се срцевите тонови слаби или не се слаби, мајката мора да знае. Тоа е мојот став и стојам за тоа дека секој лекар мора да ги информира родителите околу состојбата на своето дете. За тој дел исто така е многу важно да се зборува, бидејќи кога ни се случуваат такви случаи, со право родителите се револтирани, бидејќи не ја знаат вистината. Што се случувало со нивното дете, срцевите тонови слаби, што значи за родители кои не се лекари? Тоа не значи нас, но не значи за нив. Како одело транспортот на детето од Кавадарци во Скопје кај нас? И тоа е многу важна работа. И втор аспект за кој треба да разговараме, бидејќи јас сум дел од тимот кој порано сега ја во раководам клиниката и не се бавам толку многу за жал, иако во одредени моменти кога е вистински критично, вие знаете, го земам детето и го носам каде треба да се носи, бидејќи во делот од мојата субспецијалност е токму тоа. Транспортот на одредена ризична група на деца, која знаеме дека е таква. Во случајот ние не знаеме дека тоа така. Значи ние не знаеме дека пренатално сепак се случувало нешто. Тоа дете сепак има посебни услови за транспорт, тој може и да ја вложи состојбата дополнително, што и во случајот се случило. Веќе кога ќе биде примено кај нас на оделение, ние веднаш пристапуваме, детето било примено во текот на викендот, а најкомпетентни за тоа се кардиолозите, бидејќи ги испитуваме обично комплетно сите органи и сме сватиле дека се работи за критична коарктација, односно вродена срцева мана, која по протокол не е баш така едноставна, а мислам дека во нивниот случај имало и мала аспирација на плодова вода во текот на самото раѓање. Мислам дека е податокот точен, што дополнително ја влошува состојбата. Значи сега веќе имаме и дел кој што може да направи инфекција, како ќе се справи со организмот со таа инфекција кога имаме веќе и мана на срцето кој е основно во целата циркулација, односно во целиот тој животен процес, особено во првите недела дена што се критични за едно новороденче, што укажува дека најверојатно настанало сепса, односно инфекција, најверојатно, и на крај завршува како што завршува. Зашто не им е соопштено на родителите како тој процес направен? Веројатно се јавила сестра. Не оправдувам никого, сметам дека родителите требале да знаат до крај се и на време да бидат известени. И обично сестрата не е компетентна да даде таков сепак крајен исход кој е лош. За жал родителите не се тука, сега се комплетно сменети условите, значи зборуваме за еден период пред 4 години. Да. И тука апсолутно застанувам на нивна страна, бидејќи секогаш е најпаметно еден лекар ако е критичен да застане како родител на онаа страна на приказната во која се случува проблемот. Како бисте се чувствували вие вас да ви се случи ова? Значи, мислам дека сестра не била компетентна и не треба да е таа која што треба да објави дека се случило таква работа. Јас сум била на неколку школи во светот каде што тоа е посебен процес. Значи, вие се соочувате со една работа која е трагична за родителите, тие комплетно не ја знаат состојбата и кога би седнале да разговарате и цело време да го следите процесот на
здравење или нездравење на вашето дете, сигурно дека и фактот на шок ќе биде помал, доколку го прифатат како што треба, а за тоа треба да се седне, да се разговара, да се објасни состојбата и на крај и да се прифати фактот доколку се случи како таков. Вие знаете дека веќе за вродените срцеви мани ние најдовме решение и тоа беше мојот прв и најдраг проект заедно со Министерството за здравство, каде што најдовме слух, бидејќи еве што се случуваше со овие деца. Моравме да ги носиме на операција во Бугарија подхитно, а нема да ви го примат ако има инфекција, овде имаше и дополнително таков случај. Значи тоа е тоа, прво. Второ, и пак ќе кажам, дополнително пари, средства, уплаќањето, тоа беше еден многу комплициран момент кој за жал и влегува во таа така наречена рана доеначка смртност или рана новороденачка смртност, како што и заврши овој случај. А сега со овој нов проект алудираме токму на оваа група на деца веднаш да направиме рана селекција и нормално да ги видиме тие деца, да ги собереме и да можеме да направиме и кај нас оперативен захват за да можат да бидат практично излекувани родителите среќни. Тие па потекнуваат од истиот град од каде што дојде Надица. Па нашиот позитивен пример, каде што родителите се откажаа, вродената срцева мана ја средивме и детето е веќе, да речам, ставено во фамилија каде што може да биде среќно. Во овој случај, пред тие 4 години, за жал ете завршило како што завршило, значи повеќе фактори, мултифакториелно, значи се случило сето тоа, веројатно докторот им е соопштил смртта. Јас исто сум дежурала, можеби тој период не сум била на работа и не е битно кој им е соопштил таа работа, меѓутоа верувам дека заслужиле многу подобро да бидат и да биде сето тоа соопштено за да можат и тие да бидат барем да го прифатат тој факт како таков, да се седне, да се разговара, да се објаснат фактите, а во однос на медицинската документација која е начина, тоа е особито најбитен момент кој што треба да го водиме ние и на кој треба да обраќаме внимание. Значи, водење на точна медицинска документација. Ако они велат дека добиле да пишат да имате известување дека се води тоа е така посебен момент кој што не би го бременост коментирала близначка посебно. Тоа е малку. Ако тоа ние обично ги кажуваме тие факти што ги гледаме бидејќи со картончето роделно не е родено во Скопје, родено е во друг град. И водењето на точна медицинска документација исто еден од феномените кои можат да ве водат во погрешен правец, кои апсолутно се недозволиви. И сега веќе враќајќи го тој период наназад, мислам дека е одминат и уште еднаш ќе изразам жалбата што се случило така во овој случај, меѓутоа колку и да е веќе се сменити работите, барем конкретно кај нас на детска клиника и во однос на водење на таа медицинска документација сега имаме дослух, многу почесто остават родителите мобилен телефон, да можеме веќе и да ги контактираме почесто. И сметам дека мајката треба да си го следи детето. Тоа сега да прашам и покрај други имам многу прашања на темава. Постои таква забрана да не може мајката да биде нигде во светот, па ни кај нас. Кога посебно се работи за тоа поригорозно, видите сигурно дека одделите за интензивна нега и терапија каде што се плашиме да не настапи дополнителна, да речем, несување на одредени фактори од надвор или инфекции и така натака, се сигурно селективни, е поселективен тој период, меѓутоа забрана никако. Поготово во развиениот свет мајката е цело време до детето. Да. Еве сега ќе имате прилика да видите дека кај нас на детска клиника веќе постојат и кревити кои што ги овозможивме со новите донации каде што мајката ќе биде до детето, па макар и во вакви критични моменти. Ама тоа беше процес, тогаш немаше такво нешто. Кога се открива и кога може да се открие? Може ли во водење на бременоста да се утврдат вакви срцеви аномалии кои ќе укажат дека ќе има можеби понатаму проблем некаков со во очекување да бидат кога ги разгледувавме ние индикаторите кои покажуваат зашто имат одредена перинатална или да речеме една смртност која сепак не е баш многу пожална, видовме дека во голем дел тука мораме да ги лоцираме основните или почетните индикатори кои ќе ни кажат каде да обратиме внимание. Значи следењето на бременоста. Особено, јас не можам да кажам, еве наводно гинекологот кажал таму дека било се во ред со оваа бременост. Тогаш ако утврдиме дека е вродена срцева мана, а во текот на бременоста е кажано дека било се во ред, тогаш имате одговорност. Она што е основно кај нас и што фали, тоа е одговорноста. Значи можеме сега да зборуваме до колку сакаме, меѓутоа што е и дел од моето поставување на нештата сега како да речеме менаџер на клиниката за детски болести е кој е одговорен за оваа работа. Значи каде е проблемот? Значи сепак било вродена срцева мана. Кој ја следел бременоста? Како ја следел бременост? Што е кажано на мајката? Мајката очекува здраво право дете. Значи воопште не е спомнато таква работа. Или барем сомнение за такво нешто. Фер е да човек кога се сомнева, побара второ мислење,
побарајте второ мислење од други гинеколог, пратете го во Скопје, нека го видат можеби други кои мислат колегите дека се покомпетентни, се менуваат условите сега, меѓутоа ми е жал што во конкретен случај мајката практично очекува здраво дете, уште со таков апгар, значи со оценка која е добра и со една килажа која е таква, што очекувате сигурно дека мајката после 24 сата е во шок и јас би била во шок. Тука би го во конкретниот случај лоцирала проблемот, но сигурно дека спомна мајката и за сестра нејзина која што го губи пред 2 недели, се извинувам, ваша сестра. Значи тоа предвремено родено било новороденче. Тоа е нејзината. Значи без разлика на тоа, предвременото раѓање исто така имало зашто се случило. И во тој случај мораме да алармираме. И ако веќе се случи во Кавадарци, треба да се повика екипа од Скопје која би го земала таквото предвремено родено новороденче и да се проба да се одржи во живот, доколку се разбира ја има линијата која ние ја знаеме дека е 24-та, 25-та, 26-та недела, за која сме ние облигаторни да примениме се што познаваме во медицината за да го спасиме тој живот. И на крајот на криштата да се објасни зошто се случило тоа, за да не се случи повтор случај таков случај. Зошто немаат право родителите да си го земат детето или? Законски после завршување така бидејќи тоа јавува па едни други сомнежи со кои гледам и се зачуваме ке родителите посебно, нели? Јавува еден друг сомнеж и тоа се прилепува за жал во рамките на она што функционира во светот, тоа е тој црн пазар на посвојување. Да. Каде што има земји кои се навистина лидери и има фрапантни бројки околу сумите кои се вртат околу тие такви пак ќе речам посвојувања незаконски. Така, во конкретниот случај детето е однесено на патологија и законската процедура вели дека сепак мора да се однесе на обдукција. Родителите треба да го знаат тоа и сигурно дека во овој конкретен случај има такви специфики како што гледаме, значи шокот сам по себе е од она што било на почетокот и што се случило за еден краток временски период. Кога се случи обично и во текот на викенд, ние сме облигаторни како медицинска установа кога ќе се случи такво нешто по закон да ги однесеме на обдукција. Значи да имаат навистина и тие расчистено со тоа што се случило со нивното дете. Единствен начин за тоа е обдукцијата, за жал. Тоа се процеси кои што се животни, кои мораме да ги прифаќаме, ама пак мораме да ги спремиме ние родителите за тоа. Вие бевте информирани за обдукција, правена е обдукција на детето? На крајот само не беше даден некој документ како извештај. Во текот на таа една недела, додека детето било живо, почнало првено му откажале бубрезите, па неразвиена аорта, па инфекција, на крајот дека завршило со сепса. Уште поголем сомнеж ми беше тоа што кога ги земаме тие документи, кога ги добив дома, кога ги видов, врзнив имаше други документи од други родители. За друго дете. Со вашите? Да, заедно со нашите документи. Значи не знам дали нивна грешка е и за друго дете. Кои се оние можеби индикации кои посочуваат дека имаме таков висок степен на смртност кај новороденчиња и што може да превземеме и превземате конкретно? Вие бевте и 3 месеци одсутно, бевте во Јапонија. И тоа исклучително голема земја или по наталност нели се навистина многу бројни, а имаат многу мал степен на смртност. Најмал степен во светот на смртност. Јас пробав да направам проект со нив и го очекувам одобрувањето од Токио и мислам дека ќе го добијам да можеме да направиме на билатерална и затоа ја сертифицирав и болницата со цел да можеме да соработуваме така со позитивни примери од болници каде што приодот кон новороденчињата е малку поразличен, можеби ете овој момент да не биде мајката со детето не го видов таму. Значи дури во тие оддели за интензивно ги поврзуваат мајките со децата и во вакви конкретни случаи дури им стават и посебни електроди, така наречени сенсинг во кои што мајката пее, зборува на своето новороденче додека е во инкубатор или додека е во критична состојба и на тој начин целиот тој процес е многу различен. Верувам дека во иднина ќе пробаме да направиме нешто и да измениме кај нас. За жал, процес, односно процентот на раната неонатална смртност е голем. И веќе извадивме податоци и видовме дека во основа се работи за ете вакви вродени, конгенитални така наречени, значи аномалии кои навистина се некогаш ако не ги видите во текот на бременоста и затоа го лоцираме тука проблемот рано откривање или знаење на фамилијата дека се соочува со таков проблем, за да можеме ние кога ќе се роди детето да ги превземеме сите акции навреме и навреме да го решиме проблемот доколку е и вродена срцева мана или било која аномалија од друг орган. Значи, познавање на проблемот пред да настане самиот проблем,
А после сигурно и нашиот дел, бидејќи се повеќе е тренд и во светот, и кај нас предвременото раѓање. Значи, тој процент е зголемен за 7 пати и на светско ниво, не само кај нас. Практично, дури веќе мислам дека нема дете што е родено на време. Верувајте ми, дури некаков таков печаток се добива. Се сменја условите на живот, социјално-економските услови, да речеме, се повеќе се раѓаат дури дечиња инвитро, и сето тоа си има свој аспект и си има своји реперкусии врз пораѓањето, да речем, и врз самото дете кога ќе се роди, но нашата улога е огромна како неонатолози да пристапиме веднаш кон правовремено реанимирање, возвраќање во живот и правење се што треба за да се дозреат органите доколку се роди пред време. Тоа си има свој целеден протокол на работа. Сега работиме на подигнување на тој протокол на работа, подигнување на нивото на свесност на сите нас како колеги кои го работиме тоа, вклучувајќи ја гинекологија, вклучувајќи ја педиатрија и целата држава. Значи, веќе мораме свесноста да подигнеме многу во однос на овој актуелен проблем. На тој начин, кога ќе можеме сите да функционираме како едно, мене Кавадарци да ми се јави на време и да ми каже имам проблем овде, мојата екипа да оди да го земе, вие знаете, добивме ние транспортно возило, каде што екипата која сепак, да речеме, последна, нели, нашето ниво е последно, таков специфичен случај, бидејќи тие се на друго ниво, да го земеме кај нас, навреме да диагностицираме и навреме да го решиме проблемот во првите 6 дена, кога и практично се случуваат овие, да речам, летални исходи. Тогаш верувам дека веќе ја подигаме свесноста, бидејќи формиравме на ниво и не само на детска клиника и гинекологија, на ниво на министерство и на ниво на целата држава, комитет за безбедно мајчинство. Тоа е првиот чекор. И овој пат не е само формален чекор. Велат, направи комисија и рачуне дека ништо нема ти се случи. Не, овој пат комисијата веќе на секој 2 недели заседава. Господинот Александар Митов ја води таа комисија и многу ми се допаѓа да бидејќи секој случај е ваков, го ставаме на маса и разговараме. Од педиатрија, од гинекологија, кој бил инволвиран. Во ваков случај го повикуваме гинекологот од Кавадарци, се јавуваме на телефон, контактираме, добиваме извештај. Немате извештај, каде е одговорноста? Онда таму е одговорноста. И ја лоцираме. И тогаш еднаш опомена, еднаш указ, втор пат указ, трет пат имате други мерки. Затоа што сигурно ова не сакаме да ни се случува, ако ни се случува, пак ќе бидеме лидери, како што рековте, во некој несакани Кои работи. можеби прегледи мора да ги имаме, бидејќи најчесто редовно ги водиме, уредно ги водиме бременостите со сите прегледи слично, но за жал се случуваат вакви пропусти. Што е она можеби на што треба да се обрне внимание, да се посочи кај родителите дека мора овие прегледи да бидат направени, дека нели колку е кај медицината, дали има некаква одговорност и кај оние помалку одговорни, условно речени или опуштени родители кои веруваат дека ќе си течат работите по текот на нештата, нели онака природно и дека нема потреба да правиме подетални испитувања и дека се ќе биде во ред, па на крај доаѓаме до одредени ситуации, шокови и така натаму, се соочуваме со диагнози кои се чудиме од каде и се појавени. Има нешто што може да ни ги даде точните индикации дека во нешто може да се совнемаме. Апсолутно, мајчината книжка ги содржи токму тие периоди кога треба мајката да се јави за една, за друга работа, за трета работа, значи има одредени испитувања кои се прават во одреден временски период. Сомнението, ако е поставено конкретно во случајот ако гинекологот имал сомнение дека се работи за нешто, ќе го нотира во мајчината книжка, таа ја носи со себе и ја имаме ние после како комплетна документација, бидејќи таа продолжува и во раниот неонатален период. Да, ја промовиравме сега, не знам дали се сеќавате, брзо беше промовирана и навистина ги задоволува баш светските стандарди. Тоа е сега оваа година е излезена таа нова мајчина книжка во која токму ги има. Во тој период можете да направите тоа, во тој период да направите тоа. Тогаш, ако и мајката, односно родителите, не го направат тој преглед навреме, гинекологот не го оценил навреме, а ние добиеме случај кој завршил како што завршил и видиме дека можело да има или имаме превид, тогаш се знае каде ќе го лоцираме проблемот. Значи, имате точно по месеци што треба да направи мајката кога оди на преглед кај својот матичен гинеколог. Практично кажано се вика матичен гинеколог и се знае на што тој треба да поседува, каква опрема, што опрема, на што посебно да обрати внимание, ако е постара мајката, помлада мајката, еднаш веќе изгубила детенце, зошто, како, значи имате многу работи што или прво дете. Синтезата дали е доволен индикатор за Па и е доста сигурен индикатор и мислам дека кај одредена група на мајки и тоа се препорачува и понекогаш знаете како смиреноста е многу подобра и кај родителите од една страна, од друга страна знам дека има фактор на ризик, меѓутоа ако веќе постои одредено сомнение, подобро направете го и знаете дека го имате. Не можете да побегнете од проблемот. Тој тогаш ќе излезе на видели. Значи детето ќе се роди. Дали вие сега ќе го дознаете проблемот или маката и да знаеме нас да ни се олесни,
Само прашање на време. И затоа секогаш го препорачувам тоа доколку е во интерес и на родителите и на лекарот. Бидејќи обвиненијата после следат на сите страни. Овој е крив, тој е крив. За да немаме постат одредени протоколи и процедури кои треба и родителите, и матичните гинеколози, и ние педиатри да ги следиме. Вие потоа како од аспект на соочени со ваква мака и болка, дојде и следната бременост, дали бевте подготвени поинаку за сето тоа? Дали правевте дополнителни испитувања кои можеби тогаш не сте ги правиле? Дали побудно си ја следевте бременоста? Дали се обративте на други места или чисто консултативно и земавте повеќе мислење по прашање на следење на бременоста? Па прво, бидејќи аорта имаше, проблем со аорта, бевме во Систина, на доктор Драшко, мислам, се викаше, за срце гледа на 4 ден, мислам. Тоа беше супер. А вие таму си лоциравте, односно тоа ви беше тоа најголемата... Тоа ми беше најголема мака. Инаку другото и на претходната бременност се беше во ред. правено. На првата бременност. А се беше во ред. Сите тестови се, немаше ништо сомнително. Индикации, да. Дека ќе биде нешто. На тестовите. Дали сакате уште во Велес, само отидовме не во беше Кавадарци, страв за следна бременност. Ми беше страв, че ако пак се случи истото како со првото дете. Дали ова дете може би ќе добие така цела бременност во ред и на крајот детето да го снема едноставно. Ова психолошки момент е многу страшна работа после ваква ситуација, но еве храбро, да. И во Велес бевме, во Кавадарци више никогаш нема да стапам во таа болница, ама не знам што да ми се случува, таму не одам. И многу позитивно искуство, постручни доктори, барем така јас од мој аспект гледано, многу попрофесионално за разлика од Кавадарци. Како се подигнува нивото и свеста кај медицинските лица? Кога во прашање е, нели, да речеме, обезбедувањето на се си има свој напредок, сите нешта нели ги учиме во текот на животот и така натаму и напредување во однос на нели нови техники, совладување нови информации во областа на медицината, можеби мислам се најпотребни. Колку напредувате нели или се обидувате да напреднат сите во поглед на Спомнавте најклучната работа, тоа се вели едукација. Значи не е само еден човек дојде да се едуцира, треба сите. Во склоп на тоа, ние исто го нотиравме тој момент и сега не знам дали знаете, тече еден проект дисперзирани клиничари. Во тие дисперзирани клиничари ние имаме свој човек кој баш оди во Кавадарци и работи со колегите малку повеќе околу педиатрискиот дел. Јас зборам строго за тој дел. И мислам дека баш имавме коментари околу тоа пред некој ден на стручен што и како извештајот што се дава од секоја болница е сигурно нешто што ќе ви даде токму индикаторот каде лежи проблемот и мислам дека во однос на конкретната болница за која зборуваме имаме веќе колега кој редовно оди таму и со кој што колегите можат малку повеќе или помалку сепак да го подигнат своето ниво. Ние сме секогаш отворени да ги прифатиме. Не само ние, јас сум постојано одам во светот и гледам што има новини и се трудам да ги имплементирам тука. Значи не е само човек да дојде и да рече еве бе во Скопје се едуцира. Што ќе донесете кога ќе се вратите од таа едукација. И тоа е многу важно и мислам дека ова конкретно баш дисперзираноста на нас, лично од клиника, па конкретно кон овие центри, додатно и едуцира во исто време. Значи, не само што во исто време прегледуваат нашите колеги дечиња таму, туку во исто време и со колегите од матичната установа, заедно, да речам, ајде сега едуцирање, понекогаш е малку, знаете, груб термин, делува малку вака или така и тоа све треба сепак убаво да се спакува, се вели, поделба на информации. Значи, се делат тие информации меѓу нас и нив, со цел да се подигне нивото на свесноста, за да немаме вакви ситуации. Секој дете велат за себе, нели? Иако, пак ќе речем, имате веќе едно, веројатно сакате да си го зголемите уште и семејството. Во секој случај, како успеавте да, еве, овие години се носите со болката, која веројатно таму некаде ќе си биде во вас длабоко за секогаш? Си најдовте ли некаква оддишка, веројатно си бевте и подршка еден на друг во тие тешки моменти? Знаеш како, секој посебно, јас ќе отидам во другото соба, плачам, например, кај ми се деси тоа, да не ме види таа, знаеш како, скршен. Таа исто во другата соба. Тешки моменти, али ова дете што не се роди, сети живот ми го дари, мислам, нов живот се роди за мене. Ивана? Па, не знам, јас мислам
се уште ми е толку тешко. Јас го кажав тоа, бев спремна за тоа дете. Значи му дадовме име кога се роди. Одлучивме да се вика Филип. Му купив облека. Го чекав дома. Јас до ден денеска таа облека си ја чувам. Јас се сеќавам на тоа дете. И се замислувам што би било ако детето не е живо, ако е со нас сега, како би изгледало. Јас мислам дека никогаш во животот нема да се помирам дека детето не е со мене. Мене ми не достига. Без разлика, јас и да имам ќерка и да имам уште деца, никој нема да може да го замени. Емотивни ми се овие теми, ќе ми простите секогаш. Затоа во развиениот свет ќе додадам имате секојаш психолог кој работи. И мислам Следно сега да прашам, работи ли некој со овие луѓе кај нас? И на тоа е размислено и на тоа е она што можеби треба да обратиме внимание. Ќе помораме со мене да поработи на емоциите. Апсолутно, јас дури велам дека нашата улога е толку голема што еве сега и во вакви моменти сваќам колку улогата на лекарот кој работи со родителите, односно пред се со детето, па потоа и со родителите, во исто време има неверојатно големи димензии. Значи, вие во исто време сте и психолог, кога ќе седнете да разговарате, да им го објасните сето тоа. И знам дека загубата е незаменлива. Тука нема што да се лажеме. Јас сум прво родител, а после све друго. И знам што значи за моите деца кога некој нешто ќе каже. И затоа го разбирам овој момент. Значи, психолог, ние имаме исто на детска клиника психолог, и ми е жал што е овој случај пред толку години сепак има ваков тек и ова е пример кој што сепак треба да ни покаже што треба навистина да промениме. Еве токму тоа, значи постоење на психолог кој ќе работи, кој ќе разговара и верувам дека на тој начин болката нема да ја промените или да ја само можеби малку ќе минимизирате, затоа што кога ќе сочувствувате со луѓето во таква една ситуација, сигурно дека ќе можете на некој начин да помогнете заеднички. А кога би се седнало и би се објаснило, видите, проблемот бил тој, морало да се направи вака. И се до тоа се уште гледам кај нив дека постои таа недоверба и мене многу ми е жал што е така. Ја верувам дека после емисијата ќе седнеме и ќе продолжиме со разговорот ние. Но ги разбирам и сметам дека разговорот мора да оди со родителите во правец на не утеха, туку објаснување на нештата реално. Иако можеби не е комплетно во ваш домен да ми одговорите, но сепак постоеле од секогаш, посебно во минатото кога има нели информации за околу и шпекулациите за токму тој црн пазар кој што го споменав пред малку на посвојување незаконско на деца кои обично одат со приказната нели се најавува дека ви е мртвородено новороденчето, па потоа нели се сомневаат и е во некој случај докажано дека тој пазар за жал постои и функционира. Да, функционира и јас знам сега додека бев во Јапонија разговаравме на оваа тема со колегите од Индија, од Шри-Ланка, таму и тоа како? Да. За жал. Тие го призна тоа, мислам дека кај нас сепак таква работа, барем јас баш го работам тоа оделение на интензивна, тука сепак дозволуваме да си го видат детето и да си го постапката околу разделувањето биде сепак таква каде што ќе одлучате, како што рековме, нели, да бидат со него. Имаат право на избор и мислам дека треба да биде така, за да нема вакви сомнежи, ниту па да разговараме за црни пазари. Да. Што се однесува до тоа, мислам дека оваа држава нема таква. До сега барем не сум слушнала дека има индикација за такви, иако имало шпекулации повеќе или помалку, меѓутоа сепак се држиме до одредено ниво и ми е драго што е тоа така. Барем во тој правец мислам дека не би можеле да зборуваме за шпекулации. Па ќе кажам, се чувствам компетентна бидејќи баш работам интензивно, че да сум во друг дел па да кажам дали има или нема. Ама сум во тој дел и мислам дека се трудиме, посебно еве кај нас на детска клиника сакаме, можеби во овој случај не, али сакаме да ги видат децата. Еве и кога ќе се случи такво нешто и да се едноставно раздели моментот баш на начин на кој што нема да има никаков шпекулативен момент во иднина. Ја само на крај да ви посакам од срце за гостувањето и за искреноста и отвореноста и за сепак една многу лична и емотивна приказна која споделивте овде со нас, а ова верувам дека е индикација плюс за каде да се лоцираат можеби проблемите, како да се намали, да даде Господ што вела да нема ниту еден ваков случај, да се здрави живи сите кои треба да дојдат на овој свет и да ни го направат истиот поубав. И се ќе ви посакам, бидејќи знам дека на тоа интензивно работите, на што подобро здравство, посебно во делот нели на педиатријата и на интензивна, и дека сето она што го собравте како искуство од светот, без малку периодот во кој бевте надвор, само ќе допринесе, па ќе речам, за едно навистина
успешно лекување на децата на едно заслужно високо ниво и дека нема да имаме состојби каде ќе имаме токму вакви ситуации. А вие да си имате уште, како велат нели старите, со стап да се браните од дечиња. Докторка, ви благодарам за гостувањето, ви благодарам и вам. Ви благодарам за присуствие.